За само неколку недели ќе продолжи изградбата на зградата на клиничката болница во Штип, потврди денеска премиерот Христијан Мицкоски, наведувајќи дека остануваат ситни детали за решавање. Цениме дека клиничката болница, односно клиничкиот центар во Штип, заедно со Медицинскиот факултет, студентскиот дом, болницата во Кичево со здравствен дом и реконструкција на клиничката болница Тетово, сега повеќе не можеме да зборуваме за години или месеци, ќе зборуваме за недели. Од почетокот на нивната реализација, бидејќи остануваат уште некои ситни детали кои што треба да се доусогласат со нашите сега веќе стратешки партнери од Обединетото кралство, тоа се добри вести за граѓаните и очекувам овој проект позитивно да заврши со убави резултати, а следен чекор да биде овој голем клинички центар.